Dobar den, počitovani gledači. Bilo deka životot е театар, а за некој пак театарот е живот. Денес во студиото на ТВМ на моје задоволство Трезо Стаматовски, преце актер, но и веде директор на Центарот за култура Григор Прдичев. Добре дојдовте во Лупа и во ТВМ. Благодарам. Добре ве најдов и благодарам за ова топло добре дојде буквално тука во ваше студио, кој што секогаш сум се чувствувал како дома, многу блиско. Се договараме веќе подолго време за да го реализираме ова гостување, но поради вашите обврски, што се многубројни, еве токму сега најдовме простор и време, но секогаш има и причина и повод кога станува збор за Центар за култура Григор Прличев и за Народниот театар, вие активно работите, се нешто ново се случува, така да секогаш може да се разговара на овие теми. Да. Најпрво еве ќе започнам бидејќи првпат ми сте гостин од кога сте директор на ова национална установа. Речи се една година. Кога? Мислам во јули беше, да, така? Да, крајот на јули практично, 2017-та. Ево, скоро една година практично како што сум веде директор на Центар за култура Григор Прличев. И како е во ова улога? Бурно. Бурно. да, како што кажа, нема да пресирам заради тоа што се чувствувам многу близо. А овај, како што кажа, пред се сум актер, а потоа директор и планирам да бидам секогаш пред се актер и потоа директор. Меѓутоа, нормално, земајќи ја функцијата и земајќи ја малтене првата позиција на институцијата во своји раце, комплетно има поинаква една сфера таа работа и комплетно има поинакви едни одговорности, задачи, цели и така натака и така натака. Бурно заради тоа што секој еден ден носи нови предизвици. Многу луѓе во Охрид сакаат да се занимаваат со култура, многу луѓе сакаат да се занимаваат со уметност. Многу луѓе доаѓаат во канцеларија, нудат одредени, кај мене нудат одредени проекти, замисли, промоции, книги, изложби и така натака и така натака. Се разбира колку што можеме излегуваме во пресред на сите оние. Доста концерти, доста фолклорни друштва, доста музички хепенинзи и така натака и така натака. Од алтернативниот дел доста имаме, нели, стендап, имаме импровизациите, имаме кабареја кои што се случува, театарските представи, нормално гостувањето од другите театри, од другите градови. И сето тоа на, како да кажам, на турбо и на керозин, на една многу силна енергија и на една мала, но би рекол доста силна екипа која што работи позади сето тоа, така, заедно со мене. Центар за култура сите некако го чувствуваме барем помалку како наш дом на култура и затоа може би многу луѓе тропнале на таа врата да побарат некаква услуга или реализација на некој проект кој што тие сметаат дека треба да биде реализиран. Е сега друг е муабетот колку сето тоа вреди да биде представено и прикажано пред јавноста. Тука сте затоа вие да прецените и да пресечите што се може да оди или што се не може да оди. Така, до некаде не се согласувам со вас. Да, постои некое такво мислење дека директорот е оној кој што треба да пресечи во однос на свој. Меѓутоа, не би требало да е така. Како е кај вас, еве? Може би точно заради тоа, еве, ние, како што кажав, сме еден мал тим, кој што заеднички ги носиме одлуките. Конкретно, ми се ближи, пример, сега ни е Балканскиот фестивал. До сега Балканскиот фестивал не знам на кој начин бил организиран, меѓутоа на кој што ја сакам да го доведам, да го воведам како новина е да се постави едно ново координативно тело од луѓе кои што навистина се внатре во работите, познаваат што значи фолклорот, играта, носиите и сите оние пропратни орнаменти и пропратни материјали кои што нели му доликуваат на фолклорот како таков и односно на таа насока, односно на тој правец на културата. И заради тоа направив едно координативно тело од луѓе кои што сметам дека се експерти во таа област, колку што може да се каже, или пред се луѓе со поголемо искуство кои што знаат да направат селекција на кои се добри ансамбли, кои се лоши ансамбли. Апсолутно со тоа добиваме дали имаме добра програма или имаме лоша програма.
која ќе се рече координативно тело, веднаш ме асоцира на нешто, не дај Боже, да, нешто алармантно, па сега се собираме ова, и така е, некој координативно тело формираме. Така е поставен, ете, нека биде како еден вид на уметнички совет, може да биде. Меѓутоа, не е само совет, затоа што носи и одлуки. Нормално работи во координација со директорот, меѓутоа уметничкиот дел од работите, поголемиот дел од работите ги сносува и ги носи како одлука тие. Има свој председател, свој заменик, има членови, тие се одржуваат состаноци, прават записници, ме запознаваат, ме брифираат и на крај, да, сето тоа звучи многу бирократски сега, меѓутоа во културата држам да, барем јас држам да бидат доста понеформални сите тие работи и нормално пред се да бидат да вродат со плод. Точно, и функционира ли тоа така? За годинава така се поставени работите и така ќе бидат до крај до одржувањето нели, на Балкански фестивал. Сега за сега имаме интересен одзив, имаме интересни би рекол ансамбли и културно-уметнички друштва. Балкански фестивал дека, е еден од најстарите. Мислам дека веќе 57 издание годинава. Значи, 57 години. Својот полавековен јубилеј го одбележал, да, и уште 7 плус. Значи, на вистина, фестивал кој вреди да се зачува како бренд на Охрид, но и да му се даде на поголема димензија. А може би грешам, може би е, не е точна ова информација, но сепак ќе ја кажам. Добив таква информација од некаде дека практично самиот Центар за култура и онај објект, и онаа зграда, стариот, не овај сега, новиот, до градбата, стариот бил изграден точно во функција на Балкански фестивал, а потоа нели било кино и така натака и така натака. Така да една од најстарата, најреномираната на манифестација, фестивал на Балканот, се уште познат на Балканот, како еден од најдобрите фестивали за тоа. Меѓутоа, од она кој што го добив како фидбек од страна на публиката и од страна на вработените, дека некако годините уназад квалитетот на тој фестивал, да, опаѓаш, паѓал, и точно ние сега ни беше барем целта да почнеме да го билдаме, практично да го радиме од нула или од тоа каде што стигнал, па да нормално да вложи сето тоа со квалитет. Не одиме на квантитет, не одиме на квалитет и се разбира во однос на финансиските можности кои што не се одобрени. Откаде се годинава ке можат да се видат ансамбли, да се жива во нивната игра и песна? За Балкански фестивал до сега имаме потврдено нормално Србија, Црна Гора, Албанија, имаме и од Полска. Тука ги имаме и македонските. Дали стандардно отварањето ќе биде со танец или, да, годинава нешто менуваме? Да, стандардно ќе биде со танец. Да, традиционално отварањето секогаш било со танец. Па добро, секогаш најдоброто. Да, од тука што го имаме. Националниот нели ансамбл. Поправете ме ако грешам, мислам дека уште еден би требало да има оформен ансамбл за народни песни и игри, албански, меѓутоа мислам дека од другата година може да се разгледа опцијата и практично двата национални ансамбли да го отварат Балкански фестивал, до толку подобро. На четврти ќе биде отварањето во 20:30, свечено ќе го отвори председател на Собранието на Република Македонија како негов покровител, и понатака програмата и фестивалските вечери се веќе 5-6, 7 е некаде таму за затварањето. На 6 најавуваме една балканска балканско парти, балканска журка, балкански практично некој еден вид на хепенинг ќе биде сето тоа, кој што ќе се случува во Центарот за култура. За жал годинава она кој што не го спомна. Кога ќе се рече балкански, се мисли нешто на некое, да, така по ниско ниво, некоја суровост во сето, да, тоа, но не, да, точно, нема да е тоа така. Она, па кога ќе речат она како балканеци, одма асоцира на нешто. Да, го користиме за жал тој избор за деградирање, практично, да, и за наградување на работите, меѓутоа не повеќе би рекол дека е како одредна географска одредница, зошто? Иако нели ќе имаме ансамбл од Полска, кој што не е од Балканот. Идејата беше пред се фестивал. Фестивалите постојат за учесниците да се дружат. И така направивме годинава програмата да можат во еден ден сите учесници да се соберат на едно исто место, каде што можат да разменат искуства. Пред се работи за млади луѓе, кои што се желни, нели, да се забавуваат пред се, мислам, нормално да се запознаваат, нови контакти. Точно заради тоа јас инсистирав
годинава да имаме еден ден каде што ќе се случи едно такво дружење помеѓу нив, каде што ќе може да разменат, ќе учат најразлични ора, ќе учат за нашата историја, за другите истории, ќе учат, ќе свират на најразлични традиционални инструменти кои што ќе има таму и нормално сите од ансамблите ќе доаѓаат со своји автохтони, не знам, пијалоци и храни кои што се, нели, важни, односно се познати за нивниот крај, држава, регион и така натака. Па во мала рака и некаква промоција, значи. Во најмала рака, да. Да, да. Така. Започнавме со Балканскиот фестивал, тоа некако се наметна затоа што е најактуелно и сега сте со тоа најмногу ангажирани, деновиве активно се подготвувате за овој фестивал, но паралелно со тоа течат и другите активности во Центарот за култура, а и на Народниот театар. Колку улогата е или функцијата на директор на ова национална установа ви остава време за примарната ваша професија, актерството? Ви има во представите, значи ви останува време или не ви останува, ама си го наоѓате некако, си го создавате. Ви имаш и во последната, Стаклена менажерија, значи неодамна промовирана и навистина најде на позитивни критики кај публиката. Примарната моја професија во овој момент е веде директор на Центар за култура. Откако ќе ги завршам врските активностите, кои што практично немаат вработно време, него се преку целиот ден, но некако умешно се обидувам да најдам време за едно за друго. Тоа ќе побарам дозвола директорот или управниот одбор. Не, гледам пред се актерската задача која што ја имам во представата да не пречи на другата задача, затоа што сметам и така, и е законски така, и по договор така, дека јас ке пред се сум директор, а потоа актер. Актерството практично во овој момент го правам чисто од желба и без никаква доплата или наплата на она кое што, нели, го правам и тупак побарувам од некого, тоа е заради мојот ентузијазам, пред се и љубовта кон таа професија и љубовта кон тој театар, кој што, нели, уште пред основањето сум се борел и сум бил од дел од тимот за основање на истиот. Како ги преплетувам, како игла низ нишки од конец ги преплетувам активностите од едната и од другата страна, практично и како актер и како овај директор, меѓутоа си поставаме на задача секогаш кога и да излезам на сцена, кога ќе започнува проба, тоа што само актер, ништо друго. Тоа е практично едно мое мало бегање од реалноста и еден нов свет каде што има некои други правила, има некои поинакви, една друга магија која што носи сцената и барем или она што е модерно стрес релиф одредената на друга професија. Така да сега за сега имам енергија и планирам и да продолжам така и да работам на представите на Охридски театар. Знам дека кога требаше да бидеш наименуван за директор на Центарот за култура Григор Прличев, размислуваше секако што носи сето тоа како бреме и позитивни и негативни страни, но да не кажам, ете, еден од условите за да се нафатиш на ова работа беше да сите други околу тебе да помагаат и да функционирате како тим. Значи така некако го имаше замислено тоа директорување. И тоа така гледам и дека функционира. Ти си прв меѓу еднаквите, но сепак мора да има тим позади секого, абсолютно, успешен тим за да една установа или што и да е, абсолютно, да функционира како што треба. Абсолютно. Да. Колку си задоволен еве од тоа, колку ти се помага и колку ти се одмага и многу е можеби полесно, но и потешко кога си дел од тимот, а сега си на таа раководна функција затоа што ги знаеш сите мани, недостатоци, проблеми од прва рака, не треба да ти кажуваат што им пречи, што недостасува, знаеш сами од ти. А од друга страна пак можеби во некои ситуации не можеш многу да направиш за нешто да промениш, па тука тежината е поголема. Како е тоа чувство? Вака, значи на првиот дел, секогаш во било што, како што кажа, во било кој момент, па дури еден председател на држава ако нема околу него добар тим, ќе биде лош председател. На помалите, односно би рекол и кај нас, во нашата институција, имам луѓе покрај мене кои што имаат доверба во мене и јас имам доверба во нив. Ние сме пред се таму пријатели, па потоа колеги.
така ги некако ги врзавме годините уназад работите. Имаме одредена група на луѓе кои што се директно инволвирани практично во самата во самото раководство, во самиот двигател првичен во само на првата борбена линија на самата институција. Нормално како и во секоја една институција, држава, град или било каде има и луѓе кои што се индиферентни кон сето тоа и има и луѓе кои што се кочничари, тоа е најнормално. Меѓутоа би рекол дека од комплетниот скупниот тим навработени во Центарот за култура апсолутно немам ниту еден проблем, ниту еден некој кој што сериозен проблем би правил за тоа што намерата наша ни е и на тимот и моја е да го однесеме и театарот и пресе Центарот за култура на некои повисоки скалила и да биде виден. Не само во Македонија, ете ако зборуваме конкретно за театарот и надвор од Македонија, надвор од регион. Целта ни е да направиме квалитетни представи со европски и светски ракопис позади сето тоа, од квалитетни режисери, затоа што Охридски театар има една квалитетна актерска екипа, мала, скромна, меѓутоа работи како за 30 и кусур души. Полни со ентузијазам, полни се со љубов кон таа професија. И покрај сите оние недостатоци кои што ги имаме, кои што се нормални и ќе ги имаме секогаш, продолжуваат да работат и ќе работат. И за тоа сум сигурен. Целта на тој тим кој што е таму е, како што кажав, да се искачуваме нагоре по некои скалила и да бидеме видени и да видат луѓето и другите дека постоиме и оно што можеме да го направиме. До сега сме имале 25 представи, 25 премиери Охридскиот театар. Што навистина тоа за овој 7, краток период, да од 7 години од кога постоите, навистина една ние сме сега во моментов, сме 9 актери во ансамблот. Предходно бевме многу помалци, бевме 6. За 9 актери во еден ансамбл со 25 изиграни премиери, зборува само за тоа колку практично. И тоа не се работи за квантитет од 25. Имаме квалитетни представи кои што посетија неколку фестивали, кои што зедоја награда во некои фестивали во тука во Македонија. Посетивме одредени фестивали и гостувавме и надвор од Македонија. И нашиот квалитет, и пред се, она кој што сите најмногу го ценат, е нашиот ентузијазам и љубовта во нова професија, затоа што, да се разбереме, ако го немаме љубовта во било која професија, тоа што се одликува практично на квалитетот на изработката. И на оној конечен производ, кој што е да. Неке е така квалитетен како што треба да е. Како што оди разговорот, и јас преминав на ти. Започнав на ви. Нема проблем. Но, ете, значи, спонтаноста си го прави своето. Неформално. Мислам дека да, нема да биде проблем. Дали кога дојде, значи, на функцијата директор, знаеше што те очекува или... Дали знаеш од прилика во каква ситуација се наоѓа Центарот за култура Григор Прличев и Народниот театар, или имаше изненадувања за тебе? Ке дојдам до тој дел, предкому ќе кажам нешто. Јас потекнувам од оние деца кои што на своји 2-13 години, дури помал, се обидував да влезам без билет, да гледам представа одредена во Центарот за култура, се криев на тогашниот Чичко Трајче, кој што беше е родител на еден од нашите вработени сега. И како аматер на своји 14 години влегов во таа куќа и се заљубив практично во сета таа магија кој што носи театарот и сцената пред се. И точно заради таа љубов започнав да ги учам, некако ги работев и да ги учам истовремено сите сегменти кои што се потребни за изработка на една представа или за било каква манифестација. Од практично, не знам, осветлување, тон, проекции, изработка на сценографија, па дури и хигиеничари сме биле со одредени мои колеги, сме чистели, сме правили сето тоа од љубов и сето тоа затоа што сакавме сакавме таа професија. Само да сте тука некаде, само да се врткате, да. И имавме случаи кај што сме поставувале сценографија, сме поставувале осветлување, тон и сме ставале по тоа на нас некој костим и излегуваме да изиграме представа. Значи, 12 сати во денот сме работеле, само и само да дојдеме до тој момент. По формувањето на театарот, практично, знаев во било кој сегмент
кои се и какви се проблемите. Дали е делот на техничките, дали е делот на, не знам, костими, дали е делот на реквизита, дали е делот на луѓето кои што седат на врата и целото е систем со продажба на билети, дали е делот на маркетинг кој што, нали, треба да функционира за да видливоста практично на проектите и видливоста на самата институција. Меѓутоа, дали имаш идеја како сите тие проблеми да се решаваат со малку пари? Апсолутно. И стигнувам до еден дел кој што викам администрација. Е, тој дел ми беше најмалку познат практично. Со моето доаѓање како директор, неминовно е да започнеш да работиш администрација. Се соочив со проблеми кои што беа од поголем размер. Институцијата беше на би рекол, скршени стаклени нозе. Добра волја беше на Министерството и имав една долга и голема битка со Министерството за да ја вратим институцијата назад. Точно заради тоа имаше одредена пауза во однос на тој околу пред новогодишниот и после новогодишниот период 2017-2018 година. Имаше моменти да се биде или не? Имаше моменти каде што... Да, тоа е грубо или како квиз прашање би треба да речам да или не, да би рекол дека да, може би имаше и таков момент. Може би, за жал, имаше и таков момент. Сепак таму се вработени 43 души. Која одговорност е тоа, значи, да. Треба да се најде решение до сите нив. Мојата цел беше пред се да го решиме тој момент. Се разбира, имаше големи финансиски проблеми куќата, имаше застанати долгови кои што беа уште од години назад. Имавме извршни решенија и така натака, и така натака. Сето тоа на добра волја пред се, викам, кажувам, на Министерството за култура и на одредена друга група, лоби група која што беше покрај мене и луѓе кои што сакаа да помогнат таа институција да застане повторно на нозе, во моментов практично одиме на некоја позитива и одиме нагоре. И се надевам дека таквите денови за секогаш ќе бидат заборавени и не треба да се занимаваме повеќе со таквите дали ќе не биде или не, туку треба да не биде и треба да се занимаваме со тоа дека какви треба да не биде, дали колку добро треба да не биде. Така да, тоа е тоа. Нека не бидат заборавени за да подсетуваат, значи што можело да се случи, нека бидат како да, еден подсетник, но да не се повторат. Се надевам не, затоа и служи историјата, да не ја заборавиме, да не ги повторуваме грешките, да не упорно да ги повторуваме грешките од историјата, знаејќи какви се последиците. Кои се, да, последиците, толку така. Речи дека се занимаваш сега со административни работи, мислам дека тоа е онај најтешкиот дел за, да, за секој кој што ќе се нафати на ова работа, посебно за вас уметниците. Малку тоа ве гуши, но еве успеваш да си најдеш некако простор. Мора да се одмориш со глумата. Да, така буквално, би, да, така би се. Колку те исполни улогата во Стаклена менажерија? Значи, колку време ја подготвувавте? Еве, за низе ќе започнеме да дискутираме, затоа што тоа е нешто најново. Така. Стаклена менажерија е еден текст кој што за жал е се уште актуелен. Пишуван е некаде 30-тите години во Америка. Авторот на текстот, Тенеси Вилиамс или предходно Томас Вилиамс, е Шекспирот, Америчкиот Шекспир практично, уште го нарекуваат. Стаклена менажерија е една од пиесите кои што него го издвојува и го впишува во на мапа на едни од најпознатите автори на пиеси. Точно заради тоа што ги зема проблемите, личните проблеми, тоа е него автобиографски, ги зема личните проблеми и ги става на лист хартија. Проблемите со неговата мајка и со неговиот родител, проблемите со неговата сестра која што имала одреден мал недостаток, и проблемите кои што практично ги имало во тој период на таа голема депресија, економска депресија во време на 30-тите во Америка, доста умешно метафорички представено преку драмата на едно семејство. Практично Стаклена менажерија, ако добро се зачита, е една многу добра сатира за тогашното време, каде што таквата сатира и не толку добро поминувала од уметниците во тој период. Не остануваале неказнети тој период таквите уметници. Долго време сакав да ја работам Стаклена менажерија.
точно заради тоа што делови од таму се поврзани со мојот личен живот. И ликот практично кој што е го играм таму, Том, практично е ликот на нараторот и ликот кој што директно е инволвиран во самата нели акција, представа. Како што тој кажува на почеток, јас сум бика и раскажувачот, а јас сум и еден од учесниците и актерите во оваа драма, точно во драма, не кажува представа, него во оваа драма. И заради мои некои си лични поврзаности со тој текст, разговарав со режисерката Софија Ристевска, која што точно знае, и особено па тој од таа сфера, тој е дел на режисери кои што работат, јас би рекол, суров, жесток театар, искрено суров и жесток театар, а таквата пиеса, обично ние викаме, актерите нема шмирање, односно нема лажење, или го чувствуваш, или не го чувствуваш. Или се чувствуваш онака како што бара авторот во тој момент и режисерот, и го преживуваш и поминува преку тебе и на некаков начин го канализирам за да стигне до вас, до гледачот, или сето тоа е многу промашена практично представа. И заради жестокоста на која што бара во однос на работата, избравме Софија Ристевска заедно со Никола Тодоровски, кој што практично е и уметнички раководител во Центар за култура. Го избравме тој текст. Заради суровоста практично на ликот на мајката избравме да игра маш, затоа што да го доловиме практично тој чудовишен, тој животински суров момент и таков опресор како што сакавме да го доловиме ликот на мајката. И малиот недостаток практично го зголемивме за многу, како што оставивме актерката Адриана Белалович во инвалидска количка. И од таму тргна целата работа, од нашите приватни, лични чувства кон одредени ситуации, односно приватни, лични приказни, што ни се случили, случки, какви тие случки предизвикали кај нас и чувства, од таму започнавме да ги работиме ликовите во самата представа. И точно заради тоа е представата е доста силна, некои дури не ни издржа, не заради тоа што е здодевна, туку заради што има премногу, премногу, и агресивна. Да, емоции. Играта е доста собрана, прибрана, без непотребни гестикулации, без непотребни мимики, силен е текст доволно и самата појава на самите актери. Повдигната е во однос на децибели, но тоа е ракописот на самата режисерка. За охридската јавност, за оние кои што не ја гледаа, може да ја видат на 13 јули. Ми го зеде зборот. Ех, така. Сакав да кажам, значи, со самото тоа што практично вие го отварате драмскиот дел на фестивалот Охридско лето, нашиот најреномиран фестивал, со сето тоа се докажува колкаво е значењето на оваа представа. Имавме, пајде, јас сум 7 години официјално нели во театарот, до сега наискрено не сум почувствувал толку силен фидбек од публика, толку бурни реакции, луѓе кои што аплаудира скоро 10 минути седевме на сцена кој што не аплаудира. И за прв пат се почувствувам баш во Охрид да добиваме, сите ние да добиваме на таков аплауз. Кое што практично е, нели, оценката дека сме завршили. Има театарска публика, може би има лубројна, но е на вистина упатена, знае што е добро и знае да го препозна и да го награди тоа што е добро одиграно. Точно така. Охрид има театарска, за жал, публика, но за жал и по сите наши статистики од она кој што ги гледаме и од изминативе години се намалува и се намалува. Тоа не е заради лошата театарска понуда. Тоа не е дури заради лошата географска положба на градот, него пред се заради економските причини тука кој што се. Заради економски причини се села луѓето, пред се млади луѓе, а таа е таа возрастна група кој што од 20 некаде до 40-50 години го посетуваат активно театарот. За жал, таа таргет група веќе ја нема, или полека ја губиме. Да. Представите се се помалку и помалку, не посетени, него помалку и помалку може да обстанат на репертуар. Според мене, научна фантастика е... Да, еднаш ќе одиграте, оние кои што се заинтересирани ќе дојдат, ќе видат и веќе може би за втора, трета представа...
И нема тука интерес, дори, нема публика. Ете, нека биде како еден мала, не знам, и сугестија до секој, до секој еден гледач на вашата телевизија и до секој еден практично на наша публика кој што е во театарот. Иако се работи за иста представа, театарот е жива уметност, кој што се случува во моментот, во грешките и во деталите, е практично убавината на секоја представа. И во некоја... И една представа да се гледа и 10 пати, едната да, иста представа. Да, импровизација нека што ќе се направи. Дали ќе импровизација, дали одреден момент, одреден актер го изиграл сосема поинаку од она претходна кој што гледал, дали било посилно или било послабо, независно. Меѓутоа во тоа е убавината. Ние го имаме тој синдром на ја имам гледано драмава. Значи обично ќе кажеме вака и вака имаме представа. Драмава комедија или драма? Драма е, викам, комедијата. О, ја имам гледано. Одлично. Дојди да гледае пак. Може би ќе откриеш некои нови моменти. Во деталите практично е убавината. Па што повеќе пати се гледа, повеќе и се открива. Значи, они некои мали, скриени нешта што, што ја прават попосебна. Какво значење има тоа што еве имате учествувано и друг пат на Охридско лето, но реков оваа година практично го отварате драмскиот дел. Дали со тоа ви се дава ето еден примат како театар и едно признание после овие 7 години така една активна, набиена, ентузијастичка работа? Како не, сепак е чест, гордост и задоволство наше да учествуваме на еден од најреномираните фестивали во Република Македонија, тоа е Охридско лето, пред се музички, меѓутоа веќе одамна има и своја драмска програма. Особено ни се довери честа да ја отвориме оваа година драмската програма за, нели, за овогодинешно Охридско лето. Според мене, ние сме соседи со Охридско лето и треба да како така да функционираме. И мислам дека Охридскиот театар не само една, тогаш кога би ги имал сите представи, те би требало да бидат изиграни дали во склоп на Охридско лето или во склоп на нека ов програма на Охридско лето. Заслужува Охрид да ги игра представите за време на летниот период и да бидат видени од сите они од она поширока јавност која што практично ни доаѓа тука во Охрид, дали тоа се странски туристи, домашни туристи, наши луѓе кои што се вратиле за време на, мислам, сограѓани кои што се вратиле за време на летните овај одмори, независно или немале можност преку текот на годината да ги видат, затоа мислам дека и на тоа ќе работиме и во иднина, да сите представи на Охридски театар бидат видени во текот на летниот период. Независно дали ќе бидат на Паксега, би било добро да бидат на програмата на Охридско лето, меѓутоа, доколку не се, тоаш ќе бидат во склоп на репертуарот на Охридски театар. Но практично ова лето вие со стаклена менажерија, сега кога настапувате на 13-ти, така рековме? На 13-ти јули, да. Јули, потоа ќе направите една подолга пауза, затоа што Центарот за култура е ставен во функција на Охридско лето. Како да. Што гледав јас во програмата, 99% од представите ќе се играат токму на таа сцена. Точно. Затоа што некако летните сцени, иако ги имаме доста во градов, значи секој капче може да се претвори во убава летна сцена, но не ни се се уште адаптирани, они што постојат веќе се руинирани, не успеавме за оваа година да ги средиме, да ги дотераме и да ги доведеме во некаков ред. И затоа Центарот за култура некако е, може би, најдобрата опција. Иако публиката многу не љуби во летниот период да се затвора во еден ваков простор, но ете, тоа е тоа. Дали за жал, за среќа? Не викам за жал, зашто за жал. Тоа е сепак избор на авторите на представите, кои што пред малце го разговаравме и аз и ти. Зависно атмосферата, зависно енергијата на самата представа, режисерот или може би режисерите оваа година одлучиле да бидат представите на сцена, затоа заради интимноста може би, заради поставеноста на сценографијата, заради можноста за по квалитетно осветлување и икс други причини. Независно од кои други од кои причини, ние сме тука да ги одоматиниме практично, да ги пречекаме. Да, кои да бидат, мислам, кои да бидат, ќе бидат од, мислам, ако театар комедија дури ќе има кај нас премиера со Мизантроп, Ана Вукотич режисерка, театарот, албанскиот театар и веќе не се сеќавам кој беа уште двата. До крајот на јули практично од недела во недела ќе имаме нова представа во Центарот за култура.
нова представа за секој еден и од ухлицката публика кој што сака да види, се надеваме дека ќе можеме да изладиме просторијата како што ни даваат условите. Имаме проблем или со загревањето, или со ладењето. Точно, да. Се нешто ни е проблем. Апсолутно. Добро, јас во неколку наврати, јас не го кријам фактот дека во Охрид се работи во субстандардни услови. Особено во зимскиот период. Ајде, во летниот период, ама и во летниот период дури. Не го кријам фактот дека се уште не се откажувам од идејата и никогаш нема да се откажам од идејата за нов театар во градот, затоа што заслужува да имаме нов театар во градот. Ајде, не само за театарот, но пред се за театарот. Го имаме и Охридско лето. Доколку имаме нова, современа, технички ултрамодерна зграда, тогаш ќе можеме да донесиме нови, современи, ултрамодерни театри да ни гостуваат. Зачувај се мислата, повторува репликата, затоа што ни следува пауза за реклами. Малку да се изладим или може би уште ке, повеќе ке се вежеште овде во студиото. Ја климатизиравме. Да, да. Малку се навикнавме под рефлекторите. Не е тебе проблем тоа. Малку одмор сега, па ќе зборуваме за таа идеја која што е дамнешна, но никако да дојде да го види светлото на денот. Кам, постојано ниски цени. Овошен нектар 1,5 литри 49 денари. Оцет балсамико 500 мл 55 денари. Сет намаз топен кашкавал 2 по 140 грама 105 денари. Стик против убот од комарци 50 мл 189 денари. Кам, купувај мудро. Бичен лаунч бар Джовани, совршено место за организација на свадби, родендени, крштевки и останати семејни свечености. Ресторан со стилски интериер и тераса на самиот езерски брег, со капацитет до 300 гости. Отвореноста на ресторанот и терасата кон езерото создава совршен амбиент за незаборавна матурска прослава. Интернационална кујна со мени за сечи вкус, секогаш свежо подготвено и совршено сервирано. Атрактивен и уникатен, за семеен или деловен ручек, романтична вечера или пијалок и дружење со пријателите. Дозволете ни да ви импресионираме. Beach and Lounge Bar Giovanni. Железарија Мајстор ќе се уште еден продажен простор на улица Питу Гули. Збогатена понуда со најквалитетна санитарија и опрема за бањи. И на новата локација ви нудиме широк асортиман на рачен и електричен алат, бои и лакови. Се од електрика, АТЗ опрема, се за водовод и канализација, гипстап, сите видови на лепила, глед маси и лајсни. Сето ова, дополнето со голем избор на керамички плочки и ламинатни подови, ви го нудиме во добро познатиот продажен простор на старата локација на улица Питу Гули, Горна Влашка Мала. Голем сезонски попус на голем број артикли, гаранција за квалитет и врвна услуга. Веќе 8 години за вас. Железарија Мајсторче. Колку и да сме различни, постои нешто што сите не спојува. Со Чоколино растеме, сакаме да го јадеме од омиленото чиниче и да споделуваме мали вкусни тајни. Чоколино за големи и мали деца. Конитекс, 25 години успешни на пазарот. Специализирана компанија за производство на текстилни производи за опремување на хотели, ресторани, кафетери и други сместувачки и гостителски објекти. Постелнини, прекривки, фротирска програма, јоргани, перници, заштита за душеци, конфекција и монтажа на преку 1000 видови на завеси. Нашите производи се дел од беспрекорниот интериер на најреномираните хотели и ресторани. Луксузот од 5 звезди сега достапени за вашите сместувачки капацитети од мал обем. Пристапни цени и заштеда на буџетот со текстил, кој нема да изгуби естетската вредност и квалитет и покрај честото перење на високи температури. Гонитекс. Атва Хоум Центар. Почнавме во Кичево, а присутни сме и во Охрид, во строгиот центар на градот, наспроти на платниот центар на Евана и во Струга, во непосредна близина на црквата Свети Димитрија. Започнува сезоната на свадби и матури. Најубавите и најкреативни подароци по најприфатливи цени ќе ги најдете во нашите продажни салони.
тука сме и за вашата градина. Разубавете ја со помош на нашите алати и машини и создадете креативни декорации со богатиот асортиман градинарски цвекиња и растенија. Со над 10.000 производи од домашни и странски производители, уредете го вашиот простор и купувајте подароци без да го оптоварите домашниот буџет. Продолжуваме со постојаните неделни акции со атрактивни цени. Атва Хоум Центар. Викенд забава во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Уживајте во добра храна и музика во живо во петок со Стојне Николова и во сабота со Кико и Коки. Резервирајте на време во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Немој само да посакуваш убаво тело. Работи напорно, за да имаш тело какво што посакуваш. Fitform, СРЦ, Билјанини извори. Artwall ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Sandeco. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни. И светскиот тренд, 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Лјачка. Artwall – нова енергија во просторот. Повелете во плажа и ресторан Потпеш. На веќе добро познатите рибни специјалитети, а од сега и оригинална италијанска пица. Со секоја резервација, организиран превоз со катамаран. Потпеш, рај на Охридската ривиера. Викенд акција во Миса Маркети. Збрегов јогурт 1 литар 39 денари. Елефант переци 80 грама 20 денари. Медела штрудла 240 грама 32 денари. Праски 1 килограм 29 денари. Фа купка 500 милилитри 119 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Заврши паузата, но ни продолжува муабетот. Стигнавме до новиот Центар за култура, домна култура или како и да е, нов театар, се во едно. Нова градба. Нова градба, да. Најавувано беше уште одавна, веќе некако како известно ни изгледаше, но сето тоа се стопира. Со доаѓањето на новата влада се кажа дека се нема пари за таков еден капитален проект, и работите за стана. Има ли некаква надеж или веќе
се откажувате од такво нешто? Секогаш дека не се откажуваш, не, јас не се откажувам никогаш, односно тоа дали ќе бидам директор, актер или било што, нема да се откажам од таа идеја, затоа што сметам дека градов наш заслужува да има едно такво место. Секој еден град заслужува, но особено заслужува Охрид. Како што кажав, ние сме на радиус од 50 метра, сме три национални институции, библиотека, Охридско лето и Центар за култура, со нели организациона единица внатре Охридски театар, кој што практично има најпримарната дејност во Центарот за култура и најголемата тежина практично и најголемиот дел од човечките ресурси се употребуваат точно за театар. Бројот на вработени во моментов и во оваа зграда и капацитетот на оваа зграда која што е сега е веќе станува тесна за нели за вработените во Центарот за култура. А нели како што кажавме сме мал ансамбл, односно сме театар кој што е во зародиш малтене 7 години за еден театар и не се многу. Не можеме да се измериме со 80 години на Битолски театар и така натака, каде што ансамблот практично треба да расте, треба да растат и техничките служби кои што го обслужуваат театарот, треба да имаме и нови вработувања, мора да имаме нови вработувања на уште една плејада на луѓе кои што сакат да работат и нели да креираат и да се изразуваат во тој театар. А има ли млади деца кои што еве сигурно си запознаен, студираат? Да. Во моментов имаме две колешки кои што се од Охрид, кои што се завршени охридјанки. Едната годинава завршува, другата завршува заврши пред една година. Која лудост тога беше вие кога не се запишувавте, а немаш овде театар? Не знам, тоа јас сега се прашувам. Ние прво извојувавме војната дома со родителите. Да. Че јас на мој 14-15 години јас бев сигурен дека ќе студирам глума. Ништо друго. Татко ми доаѓа од она сфера на општествената наука, тој е правник. Со него ги имав конфликтите во однос на, нели, тоа е другата крајност, тоа е уметник во општествена наука и право. Со најдобри намери практично како секој еден родител. Меѓутоа желбата остана. Не успеавме заедно со Никола Тодоровски, не успеавме од икс причини, оправдани или неоправдани, тоа е друга тема на разговор, да не се запишиме тука на факултет. Јас викам за среќа. Се запишавме во Софија, кај еден од најдобрите професори по актерска игра, сега веќе покоен Енчо Халачев, кој што не врати практично во сршта, не врати вдахна сршта на професијата. Имавме понуди тогаш и двајцата, јас лично имав понуди да останеме во Софија, но точно тогаш, и тоа да се остане во тој период, прво вработување во Софиски театар беше малку возможно, па дури и за бугарите, за колегите. Обично одат во, како што тие велат, во провинцијата да поработат, па доколку се докажат таму како добри актери, можат директорите да ги примат во нивните куќи. Таму постои се уште тоа, директорите на институциите одат и гледат представи од другите театри, помалите театри, и практично тоа е како, не знам, нека аналогија со фудбал, например, има еден тим, па селекторот па го избира тој играч. Нормално за секој еден директор пред се, нека другите не се важни, но пред се најбитно да има едно добар актерски тим, затоа што актерите на крајот се оние кои што покажуваат добро сработената работа од сите оние инволвирани во процесот на создавање на театарска уметност. Вие сте лицето на сето она што ние се случува во позадина, ние сме, да. И нас не плукаат, и нас не... Ви аплаудираат. Да, ние аплаудираат. Ние сме тие. Во тој момент, во тие мигови се случуваше иницијативата за оформување на првиот професионален театар и ние рековме, ние се вратиме назад. И успеавме во сето тоа. И затоа се повторно враќам темата во однос на зградата. Кога успеавме да отвориме театар со цел тој тим тогаш, се надевам и убеден сум дека таа зграда еден ден ќе ја биде. Нема да запрам јас во однос, сега сум на таа позиција каде што можам да бидам погласен до оние кои што носат одлуки. Тоа може да го кажат и одредени мои колеги од другите градови, колку сум гласен на тие состаноци, апропо таа зграда и реконструкција на веќе постоечкиот објект, пак во служба на сите оние национални установи и институции кои што практично сме се тука, и во служба на сето тоа да Охрид да добие и да биде привлечен за младите таленти.
Охрид е привлечен како локација. Меѓутоа, ако му кажам на мојот колега утре дека ќе треба да работи на минус температура, а е внатре, воопшто не е привлечено. Ме разбирате? И точно заради тоа, мислам дека тоа мора да се случи што поскоро, тоа подобро. А што е со идејата за одвојување на Народниот театар од Центарот за култура? Значи да си биде посебна институција. Дали е тоа добра или може би не толку добра идеја? Според мене е одлична идеја. Тоа е најдоброто решение. Одвојување на театрите од центрите за култура. Единствено во Македонија сме ние кои што функционира театар и центар за култура во една зграда. Обично имаме такви организациони единици башка во центрите за култура, меѓутоа сите каква таква имаат засебна зграда. Динамиката на работа на театарот, работните задачи, активностите се сосема поразлични од оние кои што треба да работат во Центарот за култура. И точно заради тоа во моментов и кај нас се случуваат одредени конфликти, негодувања, ти работиш повеќе, јас работам помалку, јас немам помалку плата, ти земаш повеќе плата. И тоа е доста тешко за менаџирање. Но мораше во моментите кога се формираше театарот да се направи тој компромис, затоа да, што сушност, да. Значи тоа беше единственото можно решение и на некој начин и услов за да се формира, да биде под капата на Центарот за култура. Друга опција немаше. Да. Па ја го прифативте тоа за ете и Охрид да го добие тој театар за кој што толку многу и вие се боревте, а и градот го посакуваше. Со новата стратегија која што беше направена од Министерство за култура, нели 2018-2022, прва точка беше децентрализација на институциите од областта на културата. Мојот предлог беше уште тогаш и уште држам на тој предлог, нека да децентрализираме Центарот за култура, да стане дом на култура, кој што практично е поблиску до градот и треба да биде поблиску до градот. Меѓутоа, театарот е со... да остане национално, затоа што национален интерес. Театрите, нели, бараме да имаме копродукции, соработки. Она кое што до година, ево, во моментов го преговараме, ќе имаме една голема, здравје Боже, ако се до тоа успее, во моментов го преговараме, една голема копродукција со Битолскиот театар. Каде што ќе се донесе еден квалитетен режисер и каде што ќе се игра представи таму и тука и ќе се гостува. Таквите мерджинг, практично, нели, вмрежувања на институции, ги намалуваат трошоците, да. Меѓутоа имаат се од национален интерес. Да, и квалитетот се зголемува. Тогаш нека да направиме децентрализација на Центарот за култура и домом, и да стане дом на култура, како што е примерот, не знам, сум бил во, не знам, ете, Радовиш, Македонска каменица и така натака, и така натака, кој што воопшто не се лоши и како згради и како све. Центарот во Македонска каменица е, би рекол, современа градба која што изгледа прекрасно. Кога градот би можел да ја сноси сите тоа, тогаш театарот можеме да го одвоиме како засебна единица, но повторно се содруваме со истиот проблем, имаме една зграда. Малтене Центарот за култура сега е монопол во однос на сцена, ние немаме друга сцена во Охрид. И точно заради тоа, одделувањето физичко е најдоброто според мене решение и според сите мои колеги предсеактери, тогаш ќе биде многу појасни и полесно организирањето на работите ќе оди доста полесно. Сега сме некако битка водиме, Охридско лето доаѓа, па ние обстапуваме терен, па потоа имаме активности кои што мораме да ги да ги како што реков во првиот дел, некако сите си полагаат сметка на тој центар за култура, затоа што сите оние кои што се културни институции тука наоѓаат некакво прибежиште. Да видиме најасно, Центарот за култура добива приходи од на два начина. Едниот е од продажба на билети, а другиот е изнамување на простор. Приходите кои што стигнуваат на собствена сметка практично се средства кои што се потребни за нормално функционирање на самата институција. Доколку би ги немале, нема да можеме нормално да функционираме. Дали би покриле одредени режиски трошоци, дали би покриле одредени надворешни соработници кои што ни се потребни да ги имаме за нормално да функционира. И така натака, и така натака, ние мораме на некаков начин да правиме компромиси. Понекогаш го тргаме настрана на театарот, за да имаме, пример, некоје гостување надвор, кое што апсолутно ни носи одредени финансиски придобивки и со истото тоа потоа можеме пак да ги вложиме да направиме нова театарска представа од наши средства.
Така. Тоа е целата математика. Цела филозофија. Каква ви е соработката со Министерството за култура? Сега за сега прекрасно. Значи, немам абсолютно никакви забелешки, се надевам дека ни тие немат кон нас. Исполнителни сме во однос на она кој што се бара од нас. Соработката покрај со Министерство за култура и со претходниот министер, се надевам веќе сега сум немал можност да се запознаам и лично, односно сум немал средба се запознав веќе лично со новиот министер сега. Се надевам дека ќе продолжи во истиот дух и не гледам причина зошто би се нарушувала таа соработка воопшто. Уште едно прашање, вака во овој летен период често сме го поставувале ние новинарите, а бидејќи е од интерес и так, е актуелно за публиката и за граѓаните, дали ова година ќе има нешто на летната сцена, односно на кино Бавча, познато кај Охригјани? Значи, дали тој простор некако ќе биде адаптиран, уреден? Го имате просторот, но да, нема услови за да се работи на него. Дали нешто ќе се прави таму или... Допред неколку дена бев силен оптимист дека има надежда тој простор за со оние финансиски средства кои што во моментов би можеле да ги одвоиме да го ставиме практично во нормално функционирање. Меѓутоа ситуацијата на терен кажува нешто сосема поразлично. Сепак тоа е во моментов еден запуштен простор. Она кое што останало од старите бетонски покривки сега веќе се претвориле во земја кое што е имаат бујна вегетација која што и се средува и да се среди, меѓутоа тој простор некако со менувањето на маркицата за изградба и планирањето дека тука треба да легне таа нова зграда и нов театар на тоа точно положба, намерно беше оставен таков како што е сега и доведен до таа состојба. Доколку на повидок нема, ние се надевам дека ќе го решиме и дека ќе го ставиме во служба. Се бара сцена плюс повеќе кај нас во Охрид, особено во летниот период. Тука антиципирам во однос на проблемите кои што можат да излезат заради близината на стамбените објекти, така на така и така на така, затоа што да видиме најасно тоа кога функционирал кино Бавча, било едно поинаква... поинаква магија на живење и поинаква едно обштество. А сега имаме поинаква енергија кај сите нас. Близкоста на стамбените објекти со една сцена каде што, не знам, би требало да има музика до 11-12 часот, гласна и така натака и така натака. Нема да се радуваат сите тие од околу, но ќе видиме... Сега за сега летниот период, овој период 2018 година ќе остане сцената практично неупотреблива онака како што е како парче земја. Со надеж дека еден ден ќе никне таму една зграда. Рековме надежта последна умира, но некаде прочитав дека и таа умира. Да, добро се. Но да се надеваме заедно дека заедно со нас си пуста надеж, така да. Да, дека ова ќе се реализира пред да изумре надежта. Благодарам за ово учество во група. Еве некои работи кои што беа непознати или помалку познати за јавноста, овде ги кажавме, ги обелоденивме, дека ситуацијата не била баш така розева во Центарот за култура и дека требало се тоа на мускули да се износе, за да ете постои таа институција и театарот да продолжи да функционира како што треба. Некои лекции се тоа животни што ги викаме и што ќе ни служат за иднина како подсетник за да не се повторуваат некои грешки. Предпоставувам и се надевам и посакувам патот кој што допрва ќе го одите да биде полесен, успеси само, многу-многу премиери и ете и до година вие да го отворите Охридско лето со ваша представа. Е, дај Боже, фала Богу. Добро, фала многу за поканата. Конечно се договоривме да го направиме ова интервју. Па бев упорна. Да, да. Одредени информации, не сум таков човек кој што сака да се жали, ниту пак да се фали. Сум таков човек кој што сака да си ја врши својата работа до максимумот колку што се моите можности.
Има одредени други работи кои што нема потреба да се кажат, се додека не вродат до некој плод, позитивни во моментов. Се надевам дека за брзо ќе ги имаме, затоа што сега е периодот кај што аплицираме за нови проекти за 2019 година, се прават планови за 2019 година, имаме некои прекрасни идеи понатака кои што треба да ги спроведиме на дело. Ете, па, почнав да се фаламе. Да. Не сакам да се фаламе, го наговествувам, искористувам ова публика која што не гледа сега. И ми даваш причина, за да причина за видам што некој друг. Да, абсолютно. Само нека да е во зима, каде што позади нас ќе се ќе е по-лабничко малку и да не е толку топло. И актерите добро го умеете тоа. Кога мислиме дека ќе представата завршува, вие тогаш почнувате всушност. Благодарам многу уште еднаш за ова гостување. Фала ви многу.